половина од угостителите нема да добијат државна помош, бидејќи нивните бизнеси не им се регистрирани соодветно. Од независната угостителска комора вела дека законот дозволува, освен да се регистрира сместувачки капацитет, може во нивен состав да се регистрира и угостителски објект како придружница. Но со шестиот пакет мерки овие ресторани и кафе барови кои се придружници не може да конкурираат за помош иако на три недели беа затворени со одлука на владата. Обештетување од шестиот пакет мерки ќе добијат само оние угостителски објекти чија примарна дејност е угостителство, односно служење на храна и пијалоци. Нашиот повик и апел е денеска да сите без разлика кои што биле затворени во изминатиот период да слободно аплицираат за да имаме можност со владата да исправиме грешката која што е направена со јавниот повик, за која што сметам дека е технички аспект и онака како што беше соопштено и најавено, шестиот пакет мерки ќе биде добредојден за сите угостители на кои што им беше забрането да работат во изминатото. Јосифовски истакна дека ова барање утре ќе го достави до владата се со цел угостителите да добијат ветената помош од државата во однос на работното време. Јосифовски вели дека ќе го почитуваат и натаму полицискиот час, но од кога комисијата за заразни болести ќе реши дека таа мерка веќе не е потребна, тогаш угостителите ќе побараат да може да работат и во затворениот дел од објектите. Од владата се децидни, олабавување на веќе донесените превентивни мерки зависи од состојбата со заразениот коронавирусот. Инаку, угостителството е едно од најпогодените сектори во оваа здравствено-економска криза. На два пати од почетокот на пандемијата, угостителскиот сектор беше повеќе неделно затворен, а неколку пати поради полицискиот час им беше намалено времето за работа.